Во пресрет на новогодишните празници, главните крстосници во Скопје се преплавени со продавачи на нелегални пиротехнички средства. Нашата камера денеска успеа да забележи еден од продавачите во близина на Битпазар, а според тврдење на луѓе, кои се којдневно циркулираат во оваа област, нивната бројка е далеку поголема. Велат, во текот на денот може да се забележат и десетици такви продавачи. Петарди и ракети се продаваат и на штандови на пазарите. Голем дел од граѓаните вела дека не се осмелуваат да купат и легални пиротехнички средства. За продажбата особено дека треба да се санкционира. Колку да ги окривуваме луѓето, ги има на пазарот. Значи не треба да ги има. Треба се забрани, ризично е, треба се забрани. Не треба да се купува и не треба да се употребува. Треба да биде забранете. Од Министерството за внатрешни работи вела дека во овој период од годината се интензивираат и полициските контроли, а само во текот на изминатата недела запленети биле околу 50.000 парчиња разновидна пиротехника. Казните се парични од 200 до 500 евра, но за трговијата, нелегалната трговија, тука веќе имаме и кривична одговорност, а се разбира доколку се употребата се предизвика тешка телесна повреда на друго лице, тука се разбира имаме и кривична одговорност и до неколку години затвор, зависно нели од карактерот на повредите кои што ќе се предизвикаат. Покрај тоа што се повреди при користење на пиротехника, може да се повредат граѓаните, во опасност се носат и животните, па затоа и граѓанските организации апелираат да не се купуваат пиротехнички средства.